целта на овој целиот проект кој што го работиме заедно со Фудбалската федерација е подобрување на целиот психофизички развој на учениците кои што се во нашиот град, во нашата општина. Ова го работиме во соработка и со Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија и нормално поддршката од локалната самоуправа и градоначалникот господинот Илија Јовановски. До ова место сакам искрено да ги поздравам сите овие спортски работници и овие млади деца кои што беспрекорно работат. Да ги поздравам од општина Прилеп, од градоначалникот на општина Прилеп господинот Илија Јовановски и се разбира од мое лично име, и дека општина Прилеп и понатаму ќе го поддржува овие спортски настани и овие млади деца, се разбира за во нивниот развој да биде во најдобар ред и се разбира да излечиме нови спортисти во нивна и со нивните успеси да се гордееме.